Цигарите Бост, Вест, Давидов и Родео од вчера добија нова цена. Сите видови на Бост цигарите се покачени за 5 денари. Вест меко исто така. Давидов Класик и Голд исто за 5 денари, како и сите видови на Родео. Цигарите од брендот Давидов се покачени дури за 10 денари. Сите брендови на цигари во земјава, според календарот е предвидено да поскапат за 4 денари до 1 јули. Неодамна, пред овој поскапеа уште неколку брендови на цигари. Со оглед на тоа дека цигарите во текот на минатата година поскапуваа и повеќе отколку што наложуваше Законот за акцизи, не се исклучува опцијата до крајот на годинава одредени брендови да надминат и цена од 150 денари по кутија. Според предвидениот план на цигарите во наредните 6 години ќе поскапуваат по 4 денари за кутија годишно. Тоа значи дека до крајот од циклусот 2023 година една кутија може да чини близу 200 денари. Производителите засега не откриваат дали зголемувањето на цената ќе продолжи или повисоката акциза ќе ја компензираат со денешното поскапување, за да се намали бројот на пушачите. Светската здравствена организација одлучи постепено, почнувајќи од 1 јули 2015 година, да се зголемува акцизата за цигарите. Токму повисоката цена годишно го намалува бројот на пушачите од 2 до 4%.